Со 226.000 евра пробиштип ја реконструираше зградата на Домот на културата. Наместо руиниран и скап објект за одржување, општината сега има енергетски ефикасна зграда по сите европски стандарди. Целта на проектот беше и е да изврши обнова на јавен објект во сопственост на општината Пробиштип преку реконструкција на кровната реконструкција, замена на дотраени и со закон забранети азбестни плочи за покрив, а се разбира да изврши замена на дотраени прозорци и врати со енергетски ефикасни елементи кои не дозволуваат висок процент на загуба на енергија и на крај целосно да обнови фасадата со енергетски ефикасни елементи. На овој начин Пробиштип инвестираше во зачувување на животната средина, но и во подобрување на условите за работа и заштеда на средства. Подобрување на условите за работа во јавните објекти и зголемување на нивната енергетска ефикасност. Намалување на трошоците на греење на општинскиот буџет поради заштеда на енергијата. Поефикасно користење на зградите од јавен карактер. Намалување на емисиите од јаглероден диоксид и останатите стакленички гасови. Реконструкцијата на зградата е резултат на ИПА проект кој општина Пробиштип заедно со бугарската општина Рила го доби во 2016 година. За негова реализација двете општини добија вкупно 407.000 евра, од кои 226.000 беа наменети за Пробиштип. Во периодот што следи, општината е со намера да изврши и внатрешна реконструкција на зградата, активност која би требало да чини 297.000 евра.